покана за циркус. Луѓе, луѓе големи и мали, премлади и стари, повелете, повелете. Аренава е зазорена, од сто страни е отворена. Кој сака сјај да го злати, нека дојде, нека сврати, нека седне на два стола, нека крене глава гола, нека гледа, нека молчи, страв во аван нека толчи. Влегувајте, влегувајте, еден клон се раскопчува, представата започнува. А рака, рака да не гушка, нога, нога да не мушка, зашто еве глас се кине, лав низ црвен обрач мине, бесен тигар ѕвезди гаѓа, стрвен волк на плеки паѓа, џуџиња на глава дубат, мајмуни на труби трубат, крај мечиња слон се ачка, со сурлата крева мачка. Не шушкајте, не вревете, не мрдајте, не гребете, не крцкајте, не фрлајте, не пипкајте, не штипкајте, не чопкајте, не ропкајте, не икајте, не викајте. Внимавајте, внимавајте, на ветришта не јавајте, со мислите не летајте, со желбите не шетајте, не павкајте, не дувкајте, не овкајте, не уфкајте. Тих, тишина, тик, тишина. Жонглер паѓа од вишина. Глетките се многу чудни, ќе бидете до крај будни. Луѓе, луѓе големи и мали, премлади и стари, повелете, повелете, аренава е отворена, од дрој чуда е зазорена.